Подобрување на меѓукултурното разбирање во мултиетничките општини во Македонија е проект кој го спроведува невладината АДИ. Ова претставува врв на активностите на организацијата изминативе 20 години. Според генералниот директор Алберт Муслиу, АДИ главно своите активности ги имаше насочено кон промоцијата на човековите права, малцинските права и поддршката на демократијата преку мониторинг на политичките реформи и процеси. Амбасадорот на Велика Британија во Република Македонија, кој присуствуваше на потпишувањето на меморандумот, Кристофер Ивон, ги посочи активностите на АДИ како и поддршката на британската амбасада во имплементацијата на зацртаните проекти. На присутните им се обрати и гостиварскиот градоначалник Невзат Бејта, кој изрази поддршка како и директно вклучување во имплементацијата за подобрување на меѓукултурното разбирање во мултиетничките општини во Македонија. Проектот предвидува градење на капацитетите на локалните власти, граѓанските организации и креирање и спроведување на локалните стратегии за меѓукултурно разбирање. Меморандумот го потпишаа градоначалниците на општините Тетово, Гостивар, Кичево, Врапчиште, Јегуновце и Брвеница.